Повисоки плати нема, но има повисоки профити за бизнис партнерите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Доказ за тоа е скандалозниот план за централизација на биохемиските лаборатории. Со овој зафат, така наречена реформа, 35 милиони евра ќе завршат во точно определени финансиски групации близки до кланот на власт. Профит на сметка на здравјето на пациентите, чија што крв од Велес ќе се транспортира за обработка во Битола, она на пациентите од Гостивар и околината ќе се транспортира во Тетово, од Берово, Делчево и Пехчево ќе се транспортира во Струмица.